Дали електронското новинарство ќе го замени пишаното во блиска иднина? Електронското новинарство веќе го надминува пишаното новинарство, во смисла дека е побрзо, дека полесно се доаѓа до информација, дека веќе не мора да се чека одреден дедлайн за да се отпечати нешто, па другиот ден да излезе да се купи. Меѓутоа, мислам дека електронското новинарство и го уништува новинарството, затоа што имаме се повеќе неписмени новинари, се повеќе непроверени вести, се повеќе вести кои што може би се точни, меѓутоа биле точни пред 3 недели. А сега, ако се пласираат, исто така се перцепираат од јавноста како вест. Така што нема да го надмине во смисла на сериозно новинарство. Мислам дека се уште има време за печатено, да речеме, новинарство. Постои простор, затоа што на крајот на криштата вие на мобилен телефон не можете да добиете целосна, да прочитате озбилна репортажа со многу фотографии, не можете да прочитате приказни, сериозни интервјуа. Вие на телефонот го читате насловот, евентуално легенда под слика и тоа е тоа. Не ја добивате информацијата како што би сакале да ја добиете, ако сте заинтересирани да ја добиете. За жал, ние имаме проблем, не е тоа само во Македонија, тука проблемот е, предпоставаме секаде во светот, имаме проблем со она што го нарекуваат неписмена публика, која што не знае да ја прочита веста, односно не знае да ја прими веста, дали е таа точна, да ја изфилтрира, дали е тоа точно, дали е проверено, дали е од релевантен извор. Меѓутоа, поголемата трагедија е што имаме проблеми со неписмено новинарство. Ако вие имате неписмено новинарство, не можете да очекувате неписмена публика.